Саемот на книга што заврши неодамна, уште еднаш докажа дека сѐ повеќе се зголемува бројот на читателската публика во Македонија, како постарата, така и помладата, како и дека постои интерес за читање, за книжевни муабети и средби со писателите. За разлика од минатото, кога во книжарниците се бараа исклучиво странски автори, изминативе две години ситуацијата е променета во корист на македонските автори. Како што не информираа од издавачката куќа Матица Македонска, најпродавани домашни автори се Блаже Миневски и Дора Попова, која што вчера ја имаше и премиерата на најновиот роман Синиот час, додека пак во издавачката куќа Антолог најпродавани и најбарани наслови и автори се Фредрик Бакман, во моментов светска книжевна сензација, животната приказна на Надија Мурад, актуелната добитничка на Нобелова награда за мир, Совршената дадилка од Лејла Слимани, италијанскиот писател Александро Барико и неговиот најнов роман Младата сопруга, а за најмладите читатели, книгите Мојата откачана мамичка, Животот на Лота и Нерешено. Интересот за купување книги сепак е најголем на почетокот на летните месеци, кога се бара полесна литература за на плажа и пред новогодишните празници, вели Дијана од Матица Македонска. Радува фактот што граѓаните сѐ почесто бираат книга за подарок на своите блиски, па така драстично се зголемува и продажбата деновите пред 8 март. Лична забелешка на издавачките куќи е впечатокот дека колку повеќе луѓето имаат секојдневни проблеми, толку повеќе спасот го бараат во книгите, како начин да се избега од реалноста. Иако дигиталниот свет во кој живееме не поттикнува да го избереме филмот пред книгата според која е направен, а динамичното секојдневие ни го скратува слободното време за континуирани средби со книгите, ниту еден изговор не е доволно силен за да го оправда дистанцирањето од книжевните извори на знаење и инспирација.